Во дневникот на регионалната телевизија од два ке гледате во Охрид изложба по повод 9 мај денот на победата над фашизмот. Лешани доби нов дом на култура. Сојузот на стопански комори и Агенцијата за цивилно воздухопловство потпишаа меморандум за соработка. Одбележан светскиот ден на хуманоста во Охрид. Бројни награди на учениците од Обштинскиот електромашински училишен центар Свети Наум Охридски на државните надпревари. Жители на струшкото село Радолишта ја оштетили рано христијанската базилика во селото. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме. Покрај нив избор на вести од светот и спортот. Започнуваме со трите настани кои го одбележа денешниот ден. Отворена изложбата «Победа над фашизмот». Сојузот на стопански комори и Агенцијата за цивилно воздухопловство потпишаа меморандум за соработка. Светските лидери му ја честитаа победата на Макрон. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме поопширно за истите во дневникот во 16 часот и 30 минути. Останете со нас. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија од 2. По повод 9 мај, денот на победата над фашизмот, во Охрид отворена изложбата «Победата над фашизмот». Организатори на изложбата се Амбасадата на Руската Федерација во Република Македонија, почесниот конзулат на Руската Федерација во Охрид и Општина Охрид. Во Охрид отворена изложба по повод 9 мај, денот на победата над фашизмот. Пред љубителите на фотографската уметност изложени се 30 фотографии на кои е прикажано ослободувањето на повеќе европски градови од фашизмот во Втората светска војна од страна на Црвената армија. Представена преку 30 фотографии од денот на ослободувањето на различни градови од Европа во кои што учествувала и руската армија. И ова е еден наш придонес во севкупното одбележување и манифестациите кои што се одвиваат во Република Македонија и ширум светот по повод денот на победата над фашизмот. Преку изложбата е представена една реална слика на се она што се случувало во времето на Втората светска војна. Для чего люди хранят старые фотографии? Для того, што и овие стари фотографии ни се документ за тие кои што подале животот, тие кои што војувале во тие тешки години. Овие изложби се значени за сите, но особено за најмладите, учениците, кои што треба да им кажеме дека треба секогаш да се сеќаваат и да знаат што е војна и какви лоши работи носи таа, и тоа да го имаат пред себе како нешто што никогаш не смеат да дозволат да се. Отворањето на изложбата е знак на одличната соработка помеѓу Општина Охрид и Руската Федерација. Заедно го одбележуваме денот на победата над фашизмот и денот на Европа. Денес овде, во древниот Охрид, градот на светлината, градот во кој повеќе од 7000 години цивилизациите оставале своји траги, кои и сега и во иднина ќе не подсетуваат на универзалните пред се хуманистички вредности. Во рамки на активностите за одбележување на денот на победата над фашизмот, предвидено е утре во Скопје да биде отворена недела на рускиот воен филм. Лешани доби ново основно училиште и нов дом на културата. Основното училиште и новиот дом на културата свечено го отвори директорот на основното училиште Дебрца. Дечињата од Лешани денес за прв пат учија во новата училишна зграда. Лешанци добија нови простори за состаноци и манифестации. Со сечење на лента, денес свечено се отвори новиот дом на култура во Лешани. Лентата ја пресекоа градоначалникот на Општина Дебрца Игор Трајковски и директорот на основното училиште Дебрца Иван Димовски. Во рамките на домот се отвара и ново основно училиште, како и нови простори за одржување на разни манифестации и состаноци. Дечињата од Лешани денес за прв пат одржаа настава во просториите на новата училишна зграда, во склоп на културниот дом.
Посечењето на лентата следуваше коктел. Домакинките Лешани со многу вкусни специјалитети кои сами ги подготвиле и традиционалниот специјалитет гемлезе го збогатија коктелот. На церемонијата во чест на новата училишна зграда во склоп на културниот дом беа присутни многу гости. Наставниците и директорот на основното училиште Дебрца, градоначалникот и советниците на општина Дебрца, жителите на село Лешани, а присутни беа и по старите генерации кои завршиле во основното училиште Дебрца, а најмладите најмногу се радуваа на новата училишна зграда. Проектот представува дел од низата проекти на образованието, подобрување на воспитно-образовните установи и создавање услови за непречено одржување на наставата на учениците и вработените во основното училиште Дебрца. Станува збор за опожарениот стар дом на култура, кој беше демолиран од пожарот кој го зафати во ноември 2011 година. Општина Дебрца заедно со владата на Република Македонија го постави овај проект во програмата за реализација. Истиот беше почнат да се реализира во 2016 година, а се заврши оваа година. Купната инвестициона вредност на овој проект е 6.175.807 денари со пресметан ДДВ, од кои 3 милиони денари се обезбедени од Бирото за регионален развој, а остатокот се собствени буџетски средства. Секторот за туризам и локален економски развој при Општина Охрид организира едукативно-информативна работилница за можностите што ги нудат новите измени на ИПАРД програмата за периодот 2014-2020 година и начинот на користење на средства од програмата. Работилницата наменета за заинтересираните граѓани, земјоделци, приватни собственици, хотелиери ќе се одржи на 10 мај во големата сала на Општина Охрид со почеток во 19 часот. Присутните ќе се запознаат со новите мерки, упатства за корисници и со висината на финансиската поддршка од ИПАРД програмата. Користење воздухоплови за комерцијален транспорт за специализирани услуги и карго, воведување нови дестинации за полесна комуникација со потенцијални партнери и инвеститори од странство, како и употреба на дронови. Ова се само дел од најсовремените трендови што заеднички ќе ги детектираат Сојузот на стопански комори и Агенцијата за цивилно воздухоплоство на Република Македонија. Целта е поголема продуктивност на бизнисот. Соработката ја официализираа со подпишувањето на заеднички меморандум. Целта на подпишувањето на меморандумот е зајакнување на нашата соработка во секторите кои се актуелни за компаниите во поглед на размена на информации за едукативните и проектните активности, како и взаемна консултација за донесување на регулативата во надлежност на Агенцијата за цивилно воздухоплоство, која е поврзано со работата и воедно и со продуктивноста на бизнис секторот. Нашата намера е да ги детектираме најсовремените трендови кои допринесуваат за зголемување на потенцијалот на компаниите, а чија регулатива е во надлежност на Агенцијата, и заеднички да работиме за нивна соодветна имплементација во согласност со домашните услови. Тука спаѓа и овозможување на користење воздухоплови за комерцијален транспорт, воведување на нови дестинации, што придонесува за полесна комуникација со потенцијални партнери и инвеститори од странство, користење на карго транспорт, како и користење на воздухоплови за специализирани услуги и воздухоплови без екипаж, популарно наречени дронови, кои се употребуваат во различни сектори и во различни дејности. Агенцијата за цивилно воздухоплоство е регулатор кој што има функција за грижа за безбедноста во воздухопловниот сектор во Република Македонија и од таа причина изнајдовме потреба заедно со Сојузот на стопански комори да организираме една работилница која што ќе биде поврзана со проектиот ЕБОР, каде што агенцијата и самата е корисник на тие програми и има поприличен бенефит од аспект на едукација, од аспект на соработка, продолбочување на процесите во развој на агенцијата, во низината структура, во набавката на системи. Република Македонија после 20 години првпат со користење на програма од ЕБОР прави надградба на системот за управување со небото преку давателот на услуги ЕМНАФ и од таа причина осетивме потреба дека е потребно да информираме и
да го информираме и приватниот сектор, со самото тоа да овозможиме да се да имаме подобра соработка и да се обидеме заедно да аплицираме на многу други проекти каде што се почитува таа синергија меѓу приватниот сектор и меѓу државниот сектор. Во Охрид одбележан светскиот ден на хуманоста. Лјупчо Милковски, дисеминатор и волонтер во општинската организација на Црвениот крст од Охрид, истакна дека Црвениот крст се вклучува не само во одбележување на овој ден посветен на Анри Динан под мотото на секаде за секого, туку се вклучува и во одбележување на неделата на Црвениот крст. Во чест на Анри Динан како основоположник на движењето на Црвениот крст и Црвената полумесечина во Охрид се одбележа светскиот ден на хуманоста. Оваа година истиот беше одбележан под мотото на секаде за секого. Лјупчо Милковски, дисеминатор и волонтер во општинската организација на Црвениот крст од Охрид, ги истакна двете идеи на Динан кои се однесуваат на движењето и хуманоста и почетоците на меѓународното хуманитарно право и женевските конвенции кои се поврзани со тоа што го даде Динан преку делото во 1862 година сеќавање на Солверино. Таму тој децидно ги дава тие свои две идеи. Едната е за формирање на Меѓународниот комитет на Црвениот крст, односно комитетот меѓународен за помош на ранетите и болните тогаш, но на првата конвенција во 1864 година, Женевска, тогаш се донесени тие основни правила за помош на ранетите и болните, односно за помош на, после се развива за помош на сите жртви од конфликти, од војни конфликти, а денес на сите жртви не само од војни конфликти и од немири, туку и од катастрофи. Милковски истакна дека општинската организација на Црвениот крст од Охрид се вклучува во одбележување не само на овој ден, туку и во одбележување на неделата на Црвениот крст со низа активности. Денеска се положи цвеќе на бистата на Ане Динан, бидејќи Охрид ја има и таа привилегија да има спомен биста на Ари Динан. Денеска и одбележавме заедно еден дел со групата и програмата Клубот на грижа за стари лица, каде што дадовме едно подсетување и направивме една анализа и евалуација на она што се случува со тоа што го дадовме како конкурс за прозни и поетски дела. Инако активностите продолжуваат и во текот на утрешниот ден, која ќе биде организирана крводарителска акција во просториите на Факултетот за туризам и гостителство. Задутре ќе се одржи отворен инфоден во седиштето на Црвениот крст во Охрид за деца од предучилишните установи и учениците од основните училишта во Охрид, кои преку промотивни материјали и видеопроекции ќе се запознаат со мисијата на движењето на Црвениот крст, со активностите на Црвениот крст од Охрид и како се станува волонтер во организацијата. Во Струга се одржа традиционалната Ѓурѓовденска литија, на која неколку илјади граѓани се поклонија пред моштите на Свети Георги и Победоносец и чудотворната икона на овој светец. Големата торжествена струшка литија со чесните мошти на светиот великомаченик Георги и неговата чудотворна икона и оваа година ја благословија Струга и целата наша татковина. Неколку илјади граѓани, православни верници од Струга, Охрид и цела Македонија по осми пат излегоа на Ѓурѓовденската литија низ централните улици на Струга и им се поклонија на моштите и на светата икона на Свети Георги и Победоносец. Прекрасно се чувствувам, убаво, пријатно. Посебни чувства што не може да се опишат на радоста, да. А убаво, значи секоја година се прослави, да не се остават и младите по нас и тие да ја научиме. По манифестација све за Струга, најубо. Заштитник на Струга, светецот, убавина една. Што да кажам, со зборо не се кажуват. На литијата и предходеше церемонијално полициско возило кое на својствен начин го одбележа чествувањето на Свети Великомачени Георги како покровител на полициските и безбедносни сили. Помеѓу возилото и литијата дефилираше конјаник облечен во римска трибунска воена облека, а во раката држеше палмова гранка како символ на мирот. На чело на самата литија беше членот Бигорското братство кој го биеше клепалото, потоа носачи на крстови, рипиди, знамиња, псалтите и братството на Бигорскиот манастир,
манастир, оркестарот на град Скопје, чудотворната икона на Свети Георги и Победоносец, сестринствата од манастирите во Рајчица и Пречиста, свештенството на Дебарско-Кичевската епархија, митрополитот Темотеј и други митрополити и најпосле најголемата светиња, моштите на светиот во раскошно украсениот епитаф. Оваа година моштите на светиот Победоносец Георги, покрај тоа што беа носени од страна на винни струшки граѓани, беа придружувани и чувани и од четворица капетани од Сејменската гарда на Бигорскиот манастир, облечени во традиционална мијачка носија со сејменски ќостек на градите, на кој што беше представен ликон на Свети Јован Крстител. Значи, само до тоа што еден човек тргнал да земе учество на ваков настан, представува копнеш на неговата душа да биде исполнета со многу љубов, да доживе една вистинска духовна радост и да креира во себе си едно такво расположение, на таква желба за сејање на мир, за творење на мир на секаде околу нас. Самото тоа што гледаме дека има толку многу насмеани лица околу нас, сведочи дека луѓето го симнале благословот Божји, дека го симнале небото на земјата. Еден настан од ваков калибар, настан од ваков вид и со ваков квалитет, е сушно сведоштво не само за убавината на православието, не само за големината на верата на нашиот народ, туку пред се за едно многу важно дело од културно-историско значење за нашиот народ. Свечената Ѓурѓовденска литија е дел од културното наследство на Република Македонија. Учениците од Обштинскиот електромашински училишен центар Свети Наум Охридски се вратија со бројни награди од 36-тиот државен надпревар на средните технички училишта од електротехничката, машинската и сообраќајната струка во Република Македонија, кој оваа година се одржа на 5 мај во средното Обштинско училиште Гошо Викентиев во Кочани. Бројни награди на учениците од Обштинскиот електромашински училишен центар Свети Наум Охридски на државните надпревари. На надпреварот во Средното обштинско училиште Гьошо Викентиев во Кочани учествуваа 140 ученици со околу 100 ментори наставници од 22 училишта од Република Македонија, кои што се надпреваруваа во 13 профили во трите струки. Во електротехничката струка Дамјан Левески, ученик во третата година, освои прво место во образовниот профил електротехничар за електроника и телекомуникации под менторство на наставниците Душко Савески, Билјана Ристовска и Никола Јовановски, а пофалници добија Тодорче Џуклевски, ученик во трета година во образовниот профил електротехничар енергетичар под менторство на наставниците Владо Јанкуловски, Сашо Георгиевски и Владо Марин, и Михаил Ангелески, ученик во третата година во образовниот профил електротехничар за компјутерска техника и автоматика под менторство на наставниците Гоце Георгиевски, Наум Карамачковски и Радомир Јордановски. Во машинската струка пофалница доби Петар Ристески во образовниот профил техничар за компјутерско управување, а под менторство на наставниците Стојан Новески, Владо Сукловски и Танче Танески. Во сообраќајната струка Тоше Крстевски, ученик во третата година, освои второ место во образовниот профил техничар за патен сообраќај под менторство на наставниците Ѓоко Милески, Наташа Гредовска и Весна Нанеска. На надпреварот беа представени и 22-та трудови изработени од ученици со поддршка од нивните ментори кои ги заинтересираа сите присутни. Филип Милошевски и Јован Цветковски, ученици во четврта година, освоја втора награда за својот труд управување на работниот дел со ПЛЦ под менторство на наставникот Владо Јанкуловски. Учениците од училиштето Свети Наум Охридски учествува и на државниот надпревар по англиски јазик кој се одржа во Скопје. Високи резултати постигна Андреј Марков, ученик во втора година во образовниот профил електротехничар за компјутерска техника и автоматика под менторство на наставничките Елизабета Спировска Милошевска и Мануела Јанковска Брдаровска. Поради постоење основи на сомнение за две сторени кривични дела тешка кражба, СВР Охрид поднесе кривична пријава против 32-годишниот ДО од Охрид. Тој е осомничен дека извршил кражба во канцеларија и во стан во Охрид. Како што информира Министерството за внатрешни работи, пријавениот ДО казнените дела ги извршил во периодот помеѓу 13 и 27 јануари годинава во канцеларија лоцирана на булеварот Туристичка и во стан на улицата Мирча Ацев во Охрид. Во извршувањето на тешките кражби пријавениот користел подесен алат со кој ја отворил влезната врата од канцеларијата, одзел клуч од комбе марка Мерцедес, пошто на ист начин делувал врз дрвена врата во канцеларијата и од работното биро одзел околу 16.000 денари.
новинари. Успевајќи да отвори влезна блиндор врата, пријавениот влегол во стан на улицата Мирче Ацев, извршил пребарување по сите соби и од дневната соба одзел 1000 денари. Од спалната соба одзел 2 златни прстени и едно златно ланче. Користејќи подесен алат, тој ја отворил надкасната до лежајот и однатре зел 100 евра. Со извршените казнени дела тешка кражба, пријавениот се стекнал со противправна имотна корист во висина од 46.000 денари. Поради постојање основи на сомнение за сторено кривично дело оштетување туѓи предмети, полициската станица од Струга поднесе кривична пријава против 69-годишниот ДЖД и 40-годишниот ЛМ, двајцата од струшкото село Радолишта. Пријавените оштетувањето го извршиле на 12 декември минатата година на сеуште неистражено место што е составен дел од ранохристијанската базилика во струшкото село Радолишта, кое представува прогласен споменик на културата и заведен во централен регистар на споменици на културата на Република Македонија под надлежност на заводот и музеот Охрид. Оштетувањето на местото во состав на базиликата е извршено кога пријавените вршеле ископ со механизација поради тампонирање на постојниот локален пат од селото Радолишта до магистралниот пат Струга-Кјафасан. Со ископот неовластено бил опфатен се уште неистражениот дел што се наоѓал северно од ранохристијанската базилика. Нов државен првак на Македонија во гаѓање со воздушна пушка е охридската јуниорка Мартина Петровска, информираат од стрелачкиот клуб Охрид. Петровска со резултат од 402,5 круга ја забетонира својата прва позиција во категорија на јуниорки, како и на куповите, така и на ова државно првенство, а со тоа си обезбеди сигурно место во репрезентацијата. Второпласирана во оваа категорија со резултат од 397,3 кругови е јуниорката Анастасија Мојсовска, која во досегашните купови се наоѓаше на третата позиција, но со овој успех се искачи едно скалило погоре и ова ќе го загарантира местото во репрезентацијата. За жал, досега второпласираната јуниорка на куповите Јана Марковска не успеа да го повтори минато неделниот успех од Бугарија и да се избори за пласман меѓу првите три на ова државно првенство, па така со резултат од 395,5 кругови овој пат се најде на четвртата позиција. На седмата позиција во јуниорска категорија заврши Јована Милевска, која повторно постави свој нов личен рекорд од 376,4 кругови. Уште еден неочекуван успех на Ангела Алексовска, која по речиси две години пауза повторно ги бранише боите на клубот, па со резултат од 382,4 круга, таа се пласира на третата позиција во категоријата сениорки. Екипата на ЖРК Вардар освои сребрен медал на завршниот турнир од Лигата на шампионите во Будимпешта, откако во финалниот надпревар загуби од ГЕР со 31:30 во продолженијата. По трите бронзени медали, ракометарките на Вардар со сребрен медал од Final Four за вршниот турнир од Лигата на шампионите, откако во финалниот надпревар екипата загуби од ГЕР 31:30 со продолженија. И покрај тоа што се закитија со сребрениот медал, за македонската јавност се вистински шампиони, а на своја адреса добиваат само пофални зборови. Агенцијата за млади и спорт денеска им го честиташе освоениот сребрен медал на девојките од женскиот ракометен клуб Вардар. Вие и понатаму останувате наша гордост. Цела Македонија беше со вас. Игравте како и секогаш со срце, се вели во честитката. Председателот Ѓорги Иванов исто така упати честитка до ракометниот клуб Вардар и им го честита освојувањето на второто место на ракометарките. Во продолжение следуваат минутите за временската прогноза.
Времето во Македонија ќе биде значително облачно со повремени врнежи од дожд, особено во предпладневните и пладневните часови. Повеќе врнежи се очекуваат во северните делови од земјава, а во останатите ќе има и сончеви периоди. Ќе дува умерен северозападен ветер кој долж повардарието повремено ќе засилува. Минималните температури ќе се движат од 6 до 12, а максималните од 14 до 24 степени. Значително облачно со повремени врнежи од дожд ќе биде и утре, особено во западните делови од земјава. Ќе дува умерен северен ветер. Во среда предплане на запад се уште ќе има услови за локален дожд, а во останатите делови ќе биде посончево. Од четврток времето ќе биде стабилно со значителен пораст на температурата и со умерен јужен ветер. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на Дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на О2 телевизија.